Маж на возраст од 65 години облеан во крв, синоќа е пронајден на влезот на Велес. Човекот во текот на вчерашниот ден бил во својата викендица, но околу 18 часот ја напушти листата. Не се вратил дома, па семејството започнало да го бара. Доаѓајќи кон викендицата, го забележале како беспомошно лежи на земја. На ова место, од другата страна на реката Вардар, е пронајден велешанецот облеан во крв. Случајот е пријавен во Велешката полиција и итната медицинска помош. Од овде со медицинско возило, тој е превезен до Велешката болница. Од Велешката болница велат дека човекот бил донесен во бессознание. Лекарите направиле брза реанимација со оглед на тоа дека се наоѓал во животно загрозувачка состојба. Имал повреди на главата и убодни рани во пределот на стомакот. Заради сериозноста на повредите, настраданиот веднаш бил пренесен во Скопскиот ургентен центар. Полицијата направи увид на местото на настанот. За сега надлежните не откриваат детали за тоа што му се случило на 65 годишниот велешанец. Вела дека се превземаат мерки за расцветлување на случајот. Истрагата треба да покаже дали станува збор за обид за убиство.